Толеранцијата како една од најважните вредности беше тема на денешниот отворен ден во Основното училиште Лирија во Тетово. Со свои дела учествуваа учениците од шесто до девето одделение. Директорката на училиштето истакна дека во Лирија секогаш се организираат мултиетнички настани на кои учениците учат за меѓусебното разбирање и толеранцијата. По повод отворен ден посветен на граѓанско образование, во нашето училиште денеска се организирале активности со деца и наставници со тема толеранција и по повод, мотото на денот е почитување, безбедност и толеранција и достоинство за сите. Учениците ги покажаа своите таленти. Дел од нив имаа и музички настап. Здраво, јас сум Стефани Стојановска, учам во осмо 2, ќе настапиме со мојот бенд, има три члена, и ќе се представиме со песната You Are My Sunshine. Оваа активност училиштето ја одржува по повод 16 ноември, Светскиот ден на толеранцијата.